Попередник от те. Рейд Импулс! Хайде! Победник от нова година е... Главният характер е изгубен и мора да си го найде неговата сенка, која што е исто така изгубена во паралелен свет, каде што треба да заобиколуваат многу препреки и да соберат соодветен број на писанија кои што ќе им помогне да се пронајдат себе си. Моментално само е со тастатура, може да се движи карактерот налево-надесно, може да се прерипуваат платформите кои што се наместени во самиот свет. Исто така има за интеракција копче. Здраво, јас сум Александар Тренчевски, имам 25 години и сум дел од тимот Red Impulse, кој што поведи на овогодишниот Global Game Jam Македонија. Тимот беше составен од 5 учесници. Се што е во интерес на игрите може да се пробува, се тестира, се види ако му одговара конкретно на развивачот, на програмерот да, или на било кој кој што сака да се занимава со развивање видеоигри, да пробува. За финализирањето на игрите можам да кажам дека пред се треба најмногу добра координација со тимот, да се има комуникација и желба секако за работење, и дека се другото мислам дека ќе се дојде само по себе. За младите би упатил неколку совети, а тоа е првиот дека доколку се осеќаат спремни и со голема желба да почнат за да развиваат игри, слободно да почнат со истражување и со прашување на поискусни кои што ќе може да им го олеснат патот. Исто така може да користат самостојно дополнителни алатки, како што е добро познати од чичко Google и YouTube платформата, на која што се нудат голем број на туторијали за да им го олесни тој процес на развивање. И исто така, они не треба да бидат од старт најспремни и да ги знаат најдобро алатките кои што планира да ги користат, туку со текот на времето ќе се усовршат самите и ќе можат да ги работат игрите без никаков проблем. До институциите би упатил порака да преземат повеќе активности за да ги стимулираат тековните развивачи на видеоигри, а исто така и луѓето кои што се булмат за тој пат во кариерата, така што ќе организират повеќе настани, како што се превари и бенефиции за тековните развивачи и идните. Исто така би вовеле повеќе кадри во училиштата и универзитетите за да се запознаат учениците и студентите со таа тема.